Градот Вухан со 11 милиони жители, каде што беше регистриран првиот случај на заболен од коронавирусот, веќе шести ден е под карантин. Жителите на Вухан кои деновите ги поминуваат затворени во своите станови, синоќа излегоа на прозорците и во знак на солидарност едни кон други извикуваа: Вухан јао, што во слободен превод би значело продолжи, остани внатре или издржи. Порака која вообичаено се разменува во прилики кога се сака да се истакне упорноста и одлучноста. Годишниот американец Док Перес, кој работи како наставник по англиски јазик во Вухан, вели дека останува тука поради сопругата кинескиња, која нема американско државјанство и поради неговото домашно милениче. Но и покрај упорноста, сега е соочен со можен недостигна храна. Just things are looking really bad, and they still look bad, and especially this really actually does worry me. You know, we were supposed to have some food coming today, and the food didn't arrive. So that's one missed delivery. Hopefully it'll come tomorrow. But if it doesn't come tomorrow, then we have a very hard decision to make. Do we go out and try and get food, risk infection, or do we wait for more deliveries? Американскиот центар за контрола и спречување болести издаде предупредување за патување од трето ниво, наведувајќи дека треба да се избегне секое патување во Кина кое не е необходно. При тоа се посочува дека кинеските власти поведоа карантин и го ограничуваат патувањето ни самата земја. Од коронавирусот во Кина досега починаа 106 лица, а се заразени околу 4500. Од нив 125 се во тешка состојба. Пикот на ширењето на коронавирусот се очекува да биде на 8 февруари, пред да започне бројот да опаѓа, велат здравствените власти. Берзите во Шангај и Шенжен се празни, тргувањата со акции се запрени, компаниите се блокирани. Надлежните објавија соопштенија дека паузата ќе трае до 3 февруари, односно се продолжува лунарниот новогодишен празник поради ширењето на инфекцијата. Последен вако пустош на берзите беше забележен во 2003, кога кинеската берза ги продолжи за 4 дена првомајските празници за да се спречи ширењето на вирусот SARS. И учениците и студентите чекаат на дополнително известување кога ќе започне второто полугодие, бидејќи вчерашното соопштение за прекин до 2 февруари е пролонгирано за понатаму. Кинеските власти ги повикаа сите кинези да избегнуваат да петуваат во странство, во обид да го запрат ширењето на новиот коронавирус. Јапонија и Јужна Кореја со чартер летови од Вакум ќе ги враќаат дома своите граѓани. Во Хонг Конг синоќа пак огромен број жители ставија свој подпис и се заканија со протести против одлуката на нивната влада за отворање центар за третман на заразени од коронавирусот. Еквадор, Камбоџа и Германија веќе ги потврдија првите случаи на коронавирус. Во меѓувреме, белгиските експерти од католичкиот универзитет во Лувен веќе работат на вакцина против коронавирусот врз основа на веќе постоечки вакцини. Имаат изработено технологија базирана на вакцина против жолтата треска, која може лесно да се реплицира за да се добие нова вакцина против коронавирусот, објаснуваат научниците од вирологскиот оддел.